ВМРО-ДПМНЕ и Социјалдемократскиот сојуз и денеска се занимаваа со прашањата поврзани со јахтата на Заев и Јана Михајлов. На прес, ВМРО-ДПМНЕ прашаа како успеал да заработи за скапоцената јахта. Социјалдемократите, од друга страна, преку соопштение бараат таа да биде разрешена поради милионските скандали. Како Заев со државна плата стигна до јахта од 850.000 евра? СДС и Филипче должат одговори. Како Заев, кој со години беше градоначалник, а потоа и премиер, успеа со државната плата да ја купи луксузната јахта со која сега заедно со Венко Филипче плови по Егејското море? СДС и Венко Филипче мора да им одговорат на граѓаните како нивниот поранешен претседател Заев ја купил јахтата и со кои пари. Владата на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски е фатена во едно од најголемите скандали со европски пари. На чело на Националната агенција за европски образовни програми, институција која управува со милионски фондови од Европската Унија. Владата ја назначи Ана Михајлов, иако во извештај на Европската канцеларија за борба против измами, ОЛАФ, се наведени сериозни сомнежи за злоупотреба на над 2 милиони евра, каде таа е меѓу осомничените. Очигледно, партиските и бизнис интереси се најважни за ВМРО-ДПМНЕ, поважни од интересот на младите и образованието. Стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.